Брисел ќе го помага платјањето на вакцините за COVID-19 во земјава и во Западен Балкан. Станува збор за пакет од 70 милиони евра кои денеска Европската комисија го усвои во рамките на инструментот за предпристапна помош. Во текот на целата пандемија Европската унија покажа дека го третираме Западен Балкан како привилегиран партнер. Продолжуваме да действуваме во овој дух и во случајот на вакцините, уште на почетокот преземајќи чекори за да се овозможи брз почеток на кампањите за вакцинација на критичниот персонал и најранливите групи во регионот. Брзата вакцинација ќе биде одлучувачка за ставање крај на пандемијата и започнување на социјаекономското закрепнување на Западен Балкан, изјави еврокомесарот за проширување Оливер Вархеи. Пакетот, како што информира ЕУ, ќе се исплатја во форма на грантови кои ќе помогнат да се покријат трошоците за вакцините за приоритетните групи во регионот, како и за потребната опрема за вакцинација. Анализите се дека тоа ќе има возможност на земјите од Западен Балкан да набават голем број вакцини од договорите за авансна набавка на Унијата со 6 производители. Владата го поздрави потекот на Европската комисија. Ја поздравуваме одлуката да се обезбедат 70 милиони евра за да се покрие трошокот за вакцини за приоритетните групи, како и опрема потребна за да се изврши вакцинацијата. Имајќи предвид дека вакцинирањето во земјите членки започна викендов, ќе следат засилени напори и координирање што треба да овозможат итен пристап до вакцини за Западниот Балкан како клучен исчекор кон завршување на пандемијата, порача во писмена изјава вице-премиерот за евроинтеграција Никола Димитров. Опозицијата остро критикува дека власта нема стратегија околу вакцинирањето, што го аргументира со тврдењето дека се уште нема точни најави кога вакцините би пристигнале во земјава, иако веќе се дистрибуираат во соседните држави. Дали Филип Чизаев остварија средби со представници на производители на вакцини? Кога ќе стартува вакцинацијата против корона? Кој е планот? Со каков квалитет ќе бидат вакцините? И дали ќе имаат граѓаните избор на вакцини од различни производители? Владата објави дека уплатила за 833.000 вакцини неопходни за 400.000 граѓани преку COVAX механизмот, дека паралелно почнала и со директна набавка на вакцини од производувачите и дека се очекуваат дози од земјите членки на Унијата. Клучно прашање е кога тие вакцини ќе дојдат во Северна Македонија. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.